Денес не е тука заедно со господин Луис Витон, која што е директор на програмата UNDP во Република Македонија, со цел да го промовираме веќе завршениот проект, а тоа е чистење на собирниот канал во населбите под Маркови кули, а тоа е од Варош до Тризла во должина од километар и 300. Станува збор за проект вреден 6 милиони денари, од кој што 30% инвестираше UNDP, а остатокот јавното предпријатие водовод и канализација. Ако го земиме фактот дека овој канал првпат се чисти од далечната 1954 година, направена е голема работа, бидејќи тој е исклучиво наменет за атмосферската вода која доаѓа од овој регион и на некој начин го спасува до некаде градот во однос на некои поплави кои беа претходно и некои идни поплави кои би се случиле во иднина, значи се намалува процентот на поплавеност. Програмата за развој на Обединети нации е задоволна со имплементацијата на овој проект, не само поради заштитата и превенцијата на овој регион, меѓутоа и како добар пример за останатите општини и региони поширок. Видовме, за жал, лоши примери оваа година од штетите и ефектите кои настанаа од поплавите и другите катастрофи кои се случаја на територијата на државата. UNDP локално, национално и регионално работи на намалувањето на ризици од катастрофи, од природни несреќи катастрофи, и активностите кои се имплементираат се нагласени во делот на превенцијата со цел да се намалат влијанијата и штетите кои што се на заедниците, на семејствата. И имаме практичен пример кој го видовме оваа година со функционирањето на канал, каде што беа заштитени не само населбите и куќите кои се околу каналот, туку и централното градско подлеќе, деловите од градот, од преливање и од останати поројни води. Со реализирањето на овој проект се направи голема превенција за инфилтрирање на атмосферските води од падините на Маркови кули. Сега тие ќе бидат зафатени со тој канал, кој што ќе бидат потоа однесени во Дамничка река. Инвестицијата, како што кажа, беше околу 6 милиони денари, 70% од водовата и канализација, 30% од UNDP. Ми се заблагодарувам на мисијата на UNDP во Македонија за помошта при реализирањето на овој проект, но тука ние не запираме, веќе правиме анализи и на други критични места во градот, каде што имаме поголеми поплави, каде што имаме поголема инфилтрација на атмосферските води, веќе имаме и преминарни разговори за реализирање на нови проекти, што значи дека не запираме, ова е само еден дел од превенцијата за заштита на градот од поплави и продолжуваме со реализирање на други проекти на оваа област.